Значи, менталната аритметика како начин на брзо пресметување е всушност програма која го тренира мозокот, односно ги стимулира двете хемисфери на мозочето, и логичната и креативната страна. Е сега, како всушност делува тоа? На почеток, дечињата работат на абакус, но потоа го тргаме абакусот настрана и тие го визуализираат во својата глава и на тој начин пресметуваат. Така како мозокот, затоа што мозокот нели е мускул, тие го тренираат се повеќе, па стануваат поконцентрирани, пофокусирани, им се развива логичната страна, креативната страна, вниманието. Децата веќе почнуваат да се подолго фокусирани на работата која прават, без разлика дали е за училиште или надвор, посамоуверени се, сакаат, веќе има и ситуации кои деца претходно не сакале воопшто да извршуваат домашни задачи, па имаат желба да извршуваат и домашни задачи и да учат. Имаме пораки дури и од учители и наставници кои ни викаат дека децата им се поактивни на час, похрабри, посамоуверени во своите одговори. Веќе се забележува брзо таа разлика. Ние, целта ни е да им дадеме алатки на дечињата. Алатки за тие да станат посамоуверени, похрабри, пољубопитни, повеќе да сакаат да истражуваат и едноставно да имаат желба за работа. Секој детенце има свој огромен потенцијал. Целта нас на учителите и на родителите е, нели, да ги поттикнеме децата, да ги насочиме на правилен пат, да им дадеме малку структура и многу љубов и на тој начин да им бидеме ние поддршка и ветар во грб. Знаете, инвестирањето во детето на овој начин е најдобрата инвестиција која можат родителите да ја направат за осудно на нивното дете.